Dobar den, drugarčinje. Ja sam Aleksandra Andonovska-Janeva, vospitovač vo Детската градинка Димче Мирчев од Велес. Денес, заедно со вас, се надевам дека ќе имаме една интересна и многу забавна активност, на која што ќе се запознаеме со формите круг, квадрат и триаголник. Но пред да почнеме да работиме, треба да се подготвиме за учење. Најпрво да го смириме нашето тело и нашиот ум. Ајде сите заедно да земеме три пати длабоко воздух, да вдишиме и да издишиме. Кога веќе сме смирени, треба да го подготвиме нашето мозоче за учење. Кренете раката горе и со двете прстиња да започнеме. Моето мозоче спие. Јас ќе го разбудам и ќе го подготвам за учење. Ќе го размрдам моето главче. Ќе го размрдам моето мозоче. Широко ќе ги отворам моите очиња. Ќе дишам длабоко со моето носе. Моето усте ќе кажува само убави работи. Јас се сакам себе. Ги сакам и ги гушкам другарчињата. Јас сум подготвен за учење. Кога веќе сме подготвени за учење, можеме да започнеме и да се запознаеме со круг, квадрат и триаголник. Оваа форма се нарекува квадрат и има 1, 2, 3, 4 страни кои што се еднакви по големина. Ова е триаголник и има 1, 2, 3 страни. Страните на триаголникот може да бидат различни по големина. И ова е круг. Кругот нема страни. Тоа е една затворена линија. Нова слика имаме детска соба, во која што има многу интересни и убави работи. Имаме масичка со столчиња, имаме боички, имаме разни полици, книги, коцки, табла, така натаму. Ајде сите заедно да се обидеме и да најдеме некој предмет во оваа соба кој што во форма на круг. Кругот можеме да го забележиме на часовникот кој што е поставен на ѕидот. Можеме да го видиме на глобусот. А квадрат можеме да видиме на полиците. Квадратот можеме да го забележиме и на вратата на шкафчето. А триаголник имаме на знаменцето, кое што е во жолта боја. Имаме и црвен триаголник и во многу различни бои. Значи, формите можеме да ги најдеме не само во математиката, туку можеме да ги видиме во нашата занимална, во нашата детска соба, можеме да ги видиме во природата, како што е на оваа слика. Сонцето е во форма на круг. Можеме геометриските форми да ги видиме и на улица, на која што се поставени сообраќајни знаци во форма на квадрат, сообраќајни знаци во форма на круг, и сообраќајни знаци во форма на триаголник. Формите можеме да ги направиме и самите ние и крајќи си со коцките во нашите детски игри. Можеме да ги забележиме и во вашите детски цртежи, како што е на пример овој автомобил има прозорец во форма на квадрат, има помал прозорец во форма на триаголник, вратата е во форма на квадрат,
А търкалата се е във форма на круг. Значи формите ги има навсякъде около нас. Во природата, во нашите занимални, во нашите детски соби, во природата и на улиците. А сега, другарчиња, време е малко да си поиграме. За оваа игра ќе ни бидат потребни стапчиња во боја, доколку имате дома или било какви стапчиња со кои што ќе можеме да правиме разни форми. Ајде заедно да се обидеме и да направиме квадрат и триаголник. Да земеме стапчиња и да направиме квадрат. Ајде да изброиме колку стапчиња ни се потребни за еден квадрат. 1, 2, 3, 4. За квадратот ни се потребни 4 стапчиња, бидејќи квадратот има 4 еднакви страни. А сега да направиме и триаголник и заедно да изброиме. 1, 2, 3. Употребивме 3 стапчиња, бидејќи триаголникот има 3 страни. Ако ги доближиме, другарчиња, овие форми, можеме да добиеме нешто уште поинтересно. Ако го доближиме триаголникот до квадратот, ќе добиеме куќа. А ако продолжиме да се играме, тогаш можеме да ги доближиме овие форми и да добиеме високи згради, на кои што ќе доградуваме квадрати, односно спратови. Можеме да се направиме ниски згради, а можеме да направиме и куќа на неколку спрата. Забавно е, другарчиња, нели? А сега да продолжиме со нашата игра и да си земеме хартија во боја, ножица и моливче и да нацртаме неколку квадрати, неколку триаголници и неколку кругови. Да ги разиграме и да размислиме што можеме да направиме од овие форми. Од квадрат, круг и триаголник. Ајде да земеме еден квадрат и од него да си направиме куќа. А триаголникот ќе го поставиме како кров. Ќе направиме уште една помалечка куќа. Уште еден помал кров. Може да ставиме и сонце во форма на круг, а можеме да направиме дури и гасеница. Ако наредиме неколку кругчиња, ќе добиеме и гасеница. Можеме да направиме и многу убав и мирислив цвет од ливадата. Значи, другарчиња, денес се запознавме со формите триаголник, кој што има три страни, тие страни може да бидат различни по големина, кругот, кој што е една затворена линија, и квадратот има 4 еднакви страни. И за крај, може да земеме сите бела хартија, молив и боички, и да изиграме уште една игра. На белата хартија нацртајте неколку триаголници, да нацртаме и неколку кругови, кои што ќе бидат различни по големина, и да нацртаме и неколку квадрати. А потоа да земеме сите боички и сите три кругови, да ги обоиме со жолта боја, триаголниците со црвена боја и со сина боичка да ги обоиме квадратите кои што ги нацртавме. Другарчиња, имајте убава и успешна работа. Се гледаме повторно. Довидување!